Освен што еден од најпроменливите месеци во годината, месец март е месец кога почнуваат и да се појавуваат токму клиничките слики или манифестации или симптоми кај лицата кои што имаат одредена склоност на алергии кон одредени нешта. Кога зборуваме за алергиите, постојат повеќе типови на алергии или луѓе кои што се склони на алергии, тоа од козметички препарати, хемикалии, понатаму храна, понатаму може да бидат алергични на одредени лица или луѓе или карактери, се шегувам, но денеска во фактор здравје токму ќе се врнеме на она што последно го споменав. Алергијата на храна е денешната тема која што повторно Фактор Здравје ви ја презентира со компанијата која што секојдневно повеќе од 20 години произведува здрава храна за здрави генерации, тоа е Виталија од Скопје. Ви посакувам добре дојде и срдечно да се чувствувате до крајот на оваа емисија. А кога зборуваме за Виталија или во името на Виталија, знаете, Фактор Здравје, првата асоциација која ќе ја споменам оваа компанија, вам веќе добро позната, е доктор Нела Деспотовска, која што е нутриционист во компанијата Виталија. И пред да ја представим, да и посакам добре дојде да споменам дека Виталија секојдневно ви стои на располагање на vitalia.com.mk и директно можете да се консултирате на 023217177. Најавената доктор Нела Деспотовска е веа во студиото на Фактор Здравје и најпрво добар ден и како сте денес? Добар ден, Илија. Повторно, мило ми е што повторно се гледаме. И мене ми е драго и ќе речам уште еднаш дека вие сте лицето и она што е се добро собрано и се што е ново да го презентирате во името на Виталија пред нашите гледачи. На почетокот да објасниме што е она што денеска ќе го зборуваме, алергијата на храна. Да. За почеток да кажеме што представува една алергиска реакција. Значи, под алергија се подразбира една бурна реакција на организмот на одредени субстанции кои што се нарекуваат нели алергени, а тие кои што ја предизвикуваат ова, алергените кои што ја предизвикуваат реакцијата, се вика алергиска реакција. Та е насекаде присутна нели во нашиот организам и е многу честа појава и започнува од оние најосновни симптоми кои што се карактеристични за една сезонска алергија, но може да се јават како и кај секое заболување, така и кај алергиите може да дојде до посериозни заболувања, односно посериозни оштетувања на човековото здравје, па дури доколку нели не се лекува на време, може нели да заврши со смрт. Доволно е, верувам, за почеток. Ќе зборуваме многу поопширно за алергијата на храна. Благодарам за овој воведен дел. А доколку и денеска го заинтригиравме вашето љубопитство, ве поканувам и во продолжение да останете конечно до крај со Фактор Здравје. Pre 3,5 godine imao sam dve operacije ovde u Beogradu i za nastavak svog onkološkog lečenja odlučio sam se za Nemačku. U Nemačku sam otišao sa 80 kg, posle 2,5 do 3 meseca vratio sam se u Beograd sa 59 kg. Tog trenutka moj imunni sistem je bio i tekako narušen i na neki način sam morao da ga zaštitim. Moram da budem iskren da je supruga prva čula za G132+. I da mi je predložila da pogledam i da se malo više informišem o ovom suplementu. Počeo sam odmah da ga pijem, dve tablete pre doručka, dve tablete pre ručka. I moram da priznam, do tada lagano sam počeo da svoj imunni sistem podižem, počeo sam da dobijem čak i kilograme. Osjećam da se mnogo jače, mnogo bolje, mnogo sigurnije. Dan danas ga pijem, evo, posle toliko godina i pravo da vam kažem, mislim da ga nikad neću prestati da pijem. Јас сум примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар, и целата моја кариера ја посветив на грижата за превенција и лекување на децата. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болести. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настап. G-Kids значи силен имунитет. G-Kids е здраво детство. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Vamex.
Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Алергија на храна е денешната тема со која што уште еднаш ви посакувам добре дојде во Фактор здравје и кратко подсетување, ваша и само ваша гостинка и ова попладне е доктор Нела Деспотовска, нутриционист од компанијата Виталија, компанија која што секојдневно и од секоја точка на земината топка ви е достапна на vitalia.com.mk. Таму можете да се информирате за се она што ви интересира, дури и да направите нарачка за одреден производ, доколку се наоѓате во Македонија, а доколку сакате директно да побарате совет или сте во недоумица во однос на храната и здравјето, повелете јавете се на 02-3217-177. Ги споменавме алергиите, посебно алергијата на храна, што представува, и кажете ми дали ова процес кој што се јавува преку неот, што би се рекло, или има одредена предигра, ако можам така да се каже, односно предиспонираност или предиспозиција за одредени лица да бидат алергични на храна. Да. Значи, пред да започнеме или подетално да објаснуваме за алергијата на храната, би сакала на почетокот да објаснам како настанува една алергиска реакција. Знаеме и предходно или зборувавме во предходните емисии за имунитетот, дека имунолошкиот систем е одговорен за одбрана на организмот од разните штетни агенции, тоа се нели најчесто вирусите и бактериите. Е сега, кај поголем дел од алергиските реакции, односно, да, кај алергиските реакции, имуниот систем реагира на алергенот како на штетен агенс. Е сега, кога ќе дојде во контакт нели со алергенот, организмот тогаш произведува антитела, тоа се одбранбени тела, и за секој антитело, или уште се нарекува имуноглобулин, постои соодветен алерген. Е сега, при него да објаснам дека антителата, односно имуноглобулините, тоа се соединенија од протеинска природа, значи всушност представуваат протеини, така да за секое едно антитело постои нели соодветен алерген. Е сега, карактеристично е да се каже дека молекулите на нови антитела, односно имуноглобулини, се прицврстуваат во организмот за одредени клетки. Тоа се два типа на клетки. Едните се мастоцити, односно клетки кои што почесто се наоѓаат во ткивата, и крвните базофилни гранулоцити, клетки кои се наоѓаат во крвта. Така да, кога ќе дојде до повторен контакт, значи кога ќе навлезе алергенот во организмот, тој се поврзува за две специфични антитела, односно имуноглобулини, и тоа преку овие два типа на клетки се прицврстува, и тогаш почнува организмот да изведува едни и да ослободува едни специфични инфламаторни материи наречени хистамини и простагландини, и како резултат на таа реакција на одредени делови од телото почнува да се јавуваат тие симптоми кои што се карактеристични за една алергиска реакција. Тие симптоми може да започнат од најобично солзење на очите, црвенило, кивавица, чешање, кои потоа нели може да доведат до посериозни симптоми. Јас кажав на воведот дека постојат многу типови на алергии, на микроорганизми, на треви, на полен, понатаму козметички препарати. Денеска посебно зборуваме и се осврнуваме на алергијата на храна. Вие сигурно сте слушнале, постојат нели алергии на луѓе и карактери. Тоа во некоја друга прилика ќе го разговараме, се шегувам. Сега зборуваме за храна. Да, ги споменавте клиничките манифестации и клиничката слика. Што е она што е карактеристично кога зборуваме за алергиите на храна? Рековте дека, се извинам што ве прекинувам, само течењето на носот, кивавицата, чешањето, солзењето на очите се дел од тие симптоми, но дали тие се поврзани со одреден тип на храна или тоа зависи од човекот? Значи вака, кај една обична алергиска реакција, значи симптомите се добро познати, значи црвенило, солзење на очите, кивавица, затнат нос и осип на кожата кој предизвикува потреба за чешање. Тоа се оние нормални симптоми кои што се јавуваат при една класична, односно сезонска алергиска реакција. Но веќе можат да се јават одредени симптоми кои што бараат посериозно внимание. Тоа е кога имаме веќе отежнато дишење, неможност да земеме здив, стегање во градите, оток во делот кај јазикот, лицето, бледа органи, кожа, да, тахикардија, срцебиење, може да се јави гадење, вртоглавица, дури абдоминална болка, и веќе тука
овие симптоми се веќе посериозни, кои кажуваат дека веднаш мора да побараме итна медицинска помош, значи или да повикаме итна помош, или доколку има до нас или некоја лица, да не префали до најблиската амбуланта. Пред да ја спомнеме диагнозата и третманот, одна што е карактеристично за алергиите или алергијата на храна, кажете ми во делот на предиспонираноста, дали има одредена возрастна категорија или група на луѓе кои што повеќе се подложни на одреден тип алергија предизвикани од храна? Значи вака, не се знае точната причина зошто настанува алергијата, значи кај некои луѓе постои сензитивност, односно алергија, кај други луѓе не се појавува. На ист тип на храна. Се смета дека доколку двата родители се алергични на одреден тип на храна, значи 60% е зголемена веројатноста дека и детето ќе пројави алергија. Доколку едниот родител е алергичен на храна, тогаш 35% постои можност нели детето да нели добија таква алергија на храна. Исто така, многу е важна начинот на исхрана, бидејќи кај одредени личности, многу зависи од тоа каков тип и кое количество на храна го примаат во одреден период. Па тоа често пати можеме да го поврзиме со одредени податоци, кои што често нели ги слушаме и ги читаме, дека постојат одредени региони во земјата, каде што се почести алергиите на одредени типови на храна, каде што во тие земји се јаде тој тип на храна. Така, например, во многу често во скандинавските земји алергијата на риба, нели, они почесто консумираат риба, како што се Норвешка, Данска, Шведска, Финска, да. Почесто алергијата на ориз во Јапонија, бидејќи тоа е нели таму традиционално јадење, или почестото консумирање на кикиритките, кои нели исто така се чисти алергени, дека се јавува почесто во Соединетите Американски држави. Е сега, по најновите испитувања, утврдено дека во развиените земји се почесто, значи од година во година, е се поголем бројот на алергии кои што се јавува. Причинителите, значи за појава на алергиите, се голем број, значи стотици, пошто ние сме обкружени со разни материи кои што се и предизвикувачи, потенцијални предизвикувачи на вакви алергиски реакции. Значи тие материи се ноѓаат на секаде околу нас, во домот, на работната средина, еве се тука додека зборуваме, дали било да сме во затворена просторија, било да сме во надворешноста. Но на битно е што луѓето не знаат дека алергијата прекинува во одреден период. Значи, таа трае преку целата година. Битно е, значи, кога ќе се започне со третманот, значи, да почнеме да ја лекуваме алергијата, треба прво, значи, основен, првичен чекор во третманот на алергиите е да го утврдиме вистинскиот причинител за појавата на алергиската реакција. Многу често овие симптоми на почетокот кој што ги најавив, нели, солзење, кивавица, тоа може да биде, нели, симптом кој што е кај една обична настинка. Да, или друго за да утврдиме дали тие симптоми се симптоми на алергија или се симптоми на некое друго заболување, потребно е да направиме разграничување, затоа што вистинската третман, односно вистинската терапија, е клучниот фактор за да нели во понатамошното лекување. А за тоа секако ќе ни помогнат алерготестовите. Пред да зборуваме за диагнозата и алерготестовите, само кратко бидејќи споменавте од другите краеви на светот што е она што како храна или како продукт е најалергичен или најмногу предизвикува алергија на храна кај лицата, што е кај нас? Каква е вашата вашите сознанија какви се со оглед на искуството во Виталија и теренскиот пракса? Колку да нашите луѓе се алергични и сигурно алергиите не се врзани со одредена возраст, како што рековте, може да се појави и кај повозрасните, но и кај децата. Да, алергиите значи подеднакво се опасни и за децата, и за возрастните, со тоа што кај децата, нели во помала возраст, се почести алергиите, но со како раста децата, нели понатака исчезнуваат, тоа имунолошкиот систем, нели сигурно. Се јакне, да. Се јакне. Но исто така се опасни без разлика дали станува збор за болен или здрав, значи алергијата ги опфаќа сите, и децата, и возрастните. Паралелата ми беше да, помалите, дали со оглед на фактот дека ние јадеме позрнеста храна, имаме повеќе изобилство на овошје и зеленчук, дали тие се најчести алергени или предизвикувачи на алергија кај Да, значи во однос на алергијата на храна има производи кои што спаѓаат во групата на јаки алергени. Тука покрај нели споменатите кикиритки, рековме ги покрај кикириките, нели другото костенливо, односно јаткасто овошје, како што се оревите, бадемите, лешниците, потоа морските плодови, значи школките и раковите, потоа тоа се јајцето, односно белката од јајцето, тука се протеините од кравиото млеко, тука е глутенот, можам да кажам и искуството и досегашната работа нели во Виталија,
покажува дека поголем број од луѓето, односно во последните години, се почеста алергијата, односно интолеранцијата на глутен. Тоа е протеин кој што е присутен во сите житарки, значи пченица, рош, јачмен, овес, со исклучок на две житарки, тоа се пченката и оризот. Така да... Целијакијата е болеста, да, која што болеста се вика целијакија, значи кај оваа болест, значи постои нетолеранција, неподнесување на глутенот, а тоа е протеин кој што ги штетува на ресичките на ѕидот на тенкото црево. Така што како алтернатива или решение вие во Италија, да, имате. И како резултат на тоа имаме почести столици, диареја, повраќање, грчеви во стомакот, значи се јавува едно целосно пореметување во дигестивниот тракт, а бидејќи оштетена слузницата на тенкото црево, не може да се врши апсорпцијата на сите оние хранливи материи кои што ги внесуваме во организмот и како резултат на тоа доаѓа до паѓање на телесната тежина, губиток на железото, значи една анемија, слабење, што му тоа може да доведе понатака, нели доколку на време не се превенира, може да доведе понатака и до посериозни заболувања. Би сакал за момент да ги поканам гледачите на 609-1925 и 609-1924. Слободно јавете се доколку имате прашање до доктор Нела Деспотовска, нутриционист од компанијата Виталија, со која што денеска зборуваме на тема алергија на храна. И во овој прв дел од емисијата уште еднаш да ве прашам, односно јас потенцирав дека вие во Виталија имате токму решение за лицата кои што имаат интолерантност на глутен, односно безглутенска храна или продукти. Да. Може нашата... кратко да ги представите, а подоцна ако има јавувања, да, ќе ги препорачате. Да. Значи, во нашата палета постојат голем број на производи кои што не содржат глутен, пред се тоа се производите од пченка или снегулките од пченка, односно познато како комплекс. И секако тука се производите од ориз, значи и житарката ориз исто така е безглутенска. Од палетата на Виталија би го препорачала комплексот, значи снегулки од пченка кои што можат лесно да се подготват за еден или појадок со млеко или јогурт. Тука спаѓаат и галетите пченкарни кои што се направени на база на пченка и кои што се представуваат замена за парче леб. Да го слушнеме првото јавување денеска во Фактор Здравје. Повелете, добро дојдовте во емисијата. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Дали ве погоди темата, ако можам така да се изразам? Да. Драго ни е. Погоди темата, имам детенце од 10 години. Добро. Со аутистичен спектар, со таков проблем сме на нарушување. Добро. А правевме алерготестови за тој глутенот, воопшто не се појави на ниједен тест дека имаме проблем со глутенот. А детето почесто се дига со црвенило во текот на летниот период. И оваа година направивме алерготест во зимата во февруари месец и се покажа дека детето е алергично на домашна прашина. А во текот на летото имаме природни јагоди дома. Кога ќе му дадамо тие јагодки, тој се дига црвенило. А сега на овој алерготест воопшто ништо не се покажа дека е алергично детето на јагоди. Добро, благодарам за вашето прашање и интерес. Да го слушнеме и следното јавување, чинам дека уште еден гледач или гледачка имаме. Повелете? Ало? Ало, добар ден, господјо. Добар ден. Повелете и вие со вашето прашање. Сакам да прашам нешто. Да. Ќерка ми има алергична болест, се вика лупус. Добро. Што се добива таја и кои се превенциите за нејзе? Благодарам и за вашето прашање. И доктор Деспотовска, да ги видиме вториот блок реклами и веднаш повраќањето и продолжувањето на разговорот, ќе одговориме првенствено на првите две јавувања. Гей Кидс ви го најавува новиот хит «Ова не е шега, ова не е виц». A, B, C, D, G. Попрашат се деца, болестите од ова се плашат. Подобро вратило после ночки, имунитетот ке е силен као само речет. Гекица продуктот, здрави резултатот. Ке ти даде си сила да продолжи по пато. Ова не е шега, ова не е вид. За сите деца, пите Гекиц. За силен имунитет, за здраво детство. Гекиц.
Имате суви и црвени очи, ве печат очите, носите леки, очите често ви се воспалуваат. Имаме решение. Капките Макулин Фреш на Диет Фарм. Иновативен производ со врвен квалитет. Нежно ги навлажнуваат очите и облажуваат иритацијата. На вашите очи им е потребна најдобрата нега. Капки Макулин Фреш на Диет Фарм, бидејќи телото го препознава најдоброто. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Vamex. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Vamex е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Vamex. За индикациите, ризикот од употреби и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула предпојадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 плюс Натурал и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Денеска во Фактор Здравје зборуваме на тема алергија на храна. Доктор Нела Теспотовска, нутриционист од компанијата Виталија, е на ваше располагање и на ваше предсезадоволство гостинка во емисијата. Повелете првите две јавувања што ги слушнавме, ќе одговорите во едно. Да, ќе дадам краток одговор да. За, пошто двете се поврзани со алергија на храна предпоставка. За првата гледачка само ќе споменам на кратко, бидејќи станува збор за дете со аутизам, се предпоставува нели таму дека имаме оштетување нели во функцијата на мозокот, па се препорачува кај такви деца кои што се аутистични да консумираат, мислам и испитувањата и истражувањата покажуваат дека исхраната која што не содржи глутен и така помага во подобрување на нивната состојба. Значи иако детето не е алергично, сепак препорачуваме во исхраната да се консумира храна која што не содржи глутен. На прашањето кое што беше поврзано со јагодките, сакам да кажам дека обично црвеното овоше и малинките и јагодките спаѓаат во оние ризични, јако ризични алергени, така да се препорачува да се избегнуваат, значи детето да не ги консумира во исхраната, да не бидат вклучени. Исто и кај втората гледачка, бидејќи лупусот еритематоде се автоимуно заболување, значи заболување каде што не знаеме зошто настанува, која е причината, се смета дека во најголем процент се смета дека одредената алергија на храна, на одредени алергени, може да доведе до појава на лупус еритематодес, така да како и кај првата гледачка и кај втората препорачуваме која што храна која што не содржи глутен, значи производи кои што се на база на пченка и на ориз. Значи не само пченката, нели ја спомнав на почетокот, тука може како замена нели покрај интегрален ориз да се консумира и оризовото млеко, кое што е одлична замена за сите оние кои што се алергични на кравјо млеко, не содржи масти, постноа и се и како нели не содржи глутен, така да и како може да го вклучат во исхраната кај децата. Покрај овие производи би ги напоменала и три вида на семиња, односно продукти од жито. Тоа се семето од киноа, семето од хелда и семето од просо,
кои што потребно е двете гледачки, убаво е да ги вклучат во исхраната кај своите деца, пред се затоа што не содржат глутен, не содржат масти, значи малку калории, а сепак имаат големо количество на протеини. Така, например, можам да кажам дека киноата ја сметаат како супер храна на иднината или како златно зрно, поради присуството на многу протеини и на 20 аминокиселини, кои што се во идеален сооднос. Утврдено е дека една чаша на киноа содржи дури 9 грама на протеини, така да ова е идеална храна и кај сите вегетаријанци, односно луѓе кои што не консумираат месо, значи е одлична замена за месото. Киноата исто така го подобрува варењето на храната, го подобрува функционирањето на мозокот, нели кај аутистичните деца каде што имаме проблем, исто така го надокнадува, пошто содржи киноата и доста железо, нели може да не недостатокот на железо да се компензира и на тој начин да не доведе нели до појава на анемија и сите оние кои што имаат проблем нели со повишени маснути, со проблем со срцето, исто така треба да ја вклучат. Исто така и семето од хелја и семето од просо, кои исто така го подобруваат варењето на храната, нели рековме кај алергите често пати како симптом се јавува и пореметено варење, односно гадење, повраќање, така да сите овие симптоми и како добро се балансираат. Покрај нели семињата, тука се и чаевите, ладно цедените масла, семките, значи природните засладувачи, мед, маджун, суплементите тан, џумбир, чаевите, било да се тоа зелените или кај децата, еве чајот од брусница, чајот од арунија, значи можат, значи има широка палета на производи кои можат нели да се вклопат во секојдневната исхрана. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден, повелете, во програма сте? Ало, дали сте на линија се уште? Добар ден. Добар ден, господјо. Како сте? Поздрав. Во какво расположение ве наоѓаме? Одлично и темава баш ле погоди сите. Многу ми е драго. Верувам дека денеска некој нема алергија на место. Да, така, повелете. Вака, мајка сум на 6 годишно девојче. Во првите години од живота на детето, алергијата ми ја манифестираше преку кашлање, преку алергиски ремикс. Меѓутоа, како повеќе од години нагоре, добивме пред месец и пола алергиска пурпура на со оток на ногче и осип не специфичен за алергија, туку само на пределот на грбот, долуш на грбот, со рапава површина. Значи, не е како брунче, туку рапава површина. Ме интересира алергиската пурпура, бидејќи таа е многу пострашна од обичен осип. Дали може да се јавува од храна или пак од лек? Предходно пиевме првпат алмацин. Исто на волмацинот, во несакани листа, пишува дека може да се појави алергиска пурпура, односно во спалиње на крвни сад. Дали ва јасно за одговор? Ви благодарам, господјо, и доктор Деспотовска, уште едно јавување да вклучиме во овој блог. Добар ден и до вас. Добар ден. Ве слушаме, само малку погласно зборувајте. Ајде, ќе биде погласен. Да... Јас сум возрасен. Добро. Изглас ова, како се вика. И се рачунам условно за здрав човек, но се ако ја гледам и висија ваша, значи се сеќам на некој рано детство предшколско, кога знам на ова, тогаш беа модерни чоколадни овие наполитанки и не ми дава. Па проведува време, негде на 30 години, една алергија која после се испостави, не само јас, со овие вештачки бои, односно појачувачи на боја за патлиџани, што нашите земјоделци ги употребуваат, но таа беше многу тешка алергија, скоро 60 дена препарати, лекарства, све што постоја експериментира и не се успеа. И на крај, на некој начин ми пројде со совет на лекар да сменам клима и отидовме во Грција. Бевме возрасти со мали деца и стварно ви помогна. Се смали и ми помогна, исчезна во суштина тоа. Добро. Пројде, може би, уште тоа зборам, ај сега имам 60 и нешто, значи тоа си имал 30 години, па негде пред 10 години, исто од патлиџан, кога беше оно светско првенство во Германија, али мора да признам дека јас утепав јадејќи патлиџан, не дека јас изедов еден па ме фати алергија, јадев цело лето и на крај ме фати една страшна треска и изнемоќност и дојдов во Скопје, не бев во Скопје, бев на Бистра. И овде одма лекарите, не ме ни праша, таму стави едни екција две, се исчезна и тоа, и после во новен испадна скандал дека грците ставиле средство за успорување на расипување на патлиџаните. Да бидат потрајни. Некои се стотина шлепери завршиле во Македонија, Хосов и така натаму. И да. Сега јасно е прашањето. Да. 3-4 години, не, ова е последно. Добро.
Сега жена ме рече глупост. Јас сосема случајно пред месец ден еден текст најдоволен додаток значи баден, па 80% од тие таму симптоми се поклапа. Значи веќе четврта година, а црвенила тешко тегло боки да не замарам и ми дава така да. На памет 4 зин и... Добро, да јасно е господине да ослободиме простор за другите гледачи. Повелете доктор Деспотовска, сакате на господинот или господијата предходно? На господијата, значи, она спомна дека има проблеми, односно одредени промени на, на кожата. Ке спомнам дека постојат одредени состојби, односно кога имаме, реков, некоја алергиска реакција, односно алергија на храна, симптомите, да, веднаш, да, симптомите, ако постои алергиска реакција, симптомите веднаш се појавуваат, веднаш после ингестијата, односно после внесувањето на храната. И тогаш сигурно знаеме дека станува збор за алергија на храна. Но има одредени состојби, како што е, например, атопичниот дерматит или екземата, каде што не се знае точната причина за настанувањето, односно, кај кожните заболувања, симптомите не се јавуваат веднаш после ингестијата на храната. Значи, треба да помине одреден период, одреден временски период и тогаш почнуваат да се јавуваат одредени симптоми. Тоа се нарекува хиперсензитивност, значи преосетливост на одредена група на, на алергени. Значи, не секогаш мора да пројави организмот одредена алергиска реакција, односно одредени симптоми. Да. Автоматизам. Кај првата особа, значи, треба причината да се бара кој е причинителот за појавата на тие кожни симптоми, односно тие црвенила, осипи кои што се јавуваат. Јас би препорачала покрај безглутенската храна, односно да направи кожни тестови, бидејќи во 90% од случаевите кожните тестови се позитивни и обично укажува дали доколку постои алергија на некој алерген да се делува нели соодветно на причинителот кој што ја предизвикува таа таа кожна реакција. Да. И кратко деки на господинот, не секоја алергија да. На храната е поврзана со осип на, на кожата. Да, и кратко на господинот коментар или па, ваше коментар, видување? Да, видување, значи он спомна и чоколадо, спомна и дома, значи тоа се исто субстанции, односно алергени кои се високо ризични, значи и кај господинот, значи не постои една класична алергија, туку постои хиперсензитивност, значи тоа е преосетлив. Значи ако јаде во одреден период само домати, нели, логички е дека ќе се појави одредена алергиска реакција или како рече на почетокот во детството јадел чоколадо. Чоколадни наполитанки или не е важно веќе. Да. Сакав еден момент да прокоментираме. Значи, спомна, да. Гледачот спомна дека ставале некои адитиви, значи во алергени. Значи, не спаѓаат само значи, храната како храна, значи, постои алергија на одредени лекови, значи, господијата нели алмацин, мислам, беше, дека предизвикува, може да предизвика. Обично, нестероидните лекови предизвикуваат алергиски реакции, инсектициди, пестициди и, како што спомна гледачот, значи, одредени адитиви на храната, исто така може да предизвикаат алергиска реакција. Тоа обично се алфа-милазата, растителниот скроп. Да, да го слушнеме. Тие се најчести причинители кои што може да доведат до алергиска реакција. Mm-hmm. Е, се нели рековме, доколку симптомите се пропратени како првата нели гледачка покрај кожните, рече дека има и потешкоти во дишењето. Тоа сакав јас да се надоврзам и астмата да ја споменеме како хронично значи, заболување. Дали да тоа може да е предизвикано? Да, значи астмата спаѓа во респираторни алергии. Значи, постојат повеќе причини, 4 може групи да го слушнеме јавувањето и ќе се вратиме на аспектот за астмата. Добар ден, повелете. Ке ве замолам во слушалка да зборувате, да го намалите вашиот телевизор. Добар ден, господја. Добар ден. Повелете, ве слушаме одлично. Добар ден, докторке. Добар ден. Јас се извинувам, прошлиот пат ве барав, не може воопште да ве добијам, беше темата за цироза. Да, на црн дроб. Да. Воопште не спомнате комбуха, јас имам хепатит С, со комбуха јас сум се излечила. Вие уопште не ја употребувате, не ја пласирате комбухата. Да. За жал, а ја имате... Да. Ви благодарам за оваа забелешка. Секако добронамерна е, не дека ние... Добронамерна, да, да. Значи, не имаме таков случај. Тоа е половина час, значи јас не успевам се што сакам да кажам, значи да изнесам се. Комбухата, јас ја зборува во
Тимата кога беше зајакнење на имунитетот, ја спомнав дека е јак имуностимулатор, значи врши детоксификација на преку 200 штетни соединенија, го регулира метаболизмот на панкреасот, жолчката и црниот дроб, со самото тоа што врши прочистување, нели рековме се што она што примаме низ организмот мора да помине низ црниот дроб и да се прочисти. Значи има малку специфична намена во зависност од возраста. Значи се препорачува да се консумира од една годишна возраст бидејќи дигестивниот тракт нели кај децата се уште не е развиен, така да после година дена може да почне да се применува со тоа што имаме во два типа, значи тоа е сируп и во облик на течност, значи 300 мл од течноста заменува 3 кафени лажички од сирупот. Секогаш се пие на гладно, односно наутро на гладно, после ручек и навечер пред спиење. Исто така, покрај тоа што делува во детоксификација, односно прочистување, исто така делува и во јакнење на имунолошкиот систем, во тоа подобрување на крвната слика. Имаме пациенти кои што долго време ја употребувале комбуката, да се вратиме на денешната тема, само да гледач не чека. Луѓе кои што имаат мигренозни болки, исто така се имаат излекувано, односно неизлекувано, тоа е помошно средство кое што ни помага нели подобро да се чувствуваме. Во однос на претходната да го слушнеме кандидатка, само да, јавувањето и ќе се вратиме, еве времето докасе дека е кратко, не може се да споменеме што сме планирале, но сепак, добар ден, повелете. Ало? Добар ден, господја. Ме интересира се во вас врска во алергија на храна. Јас во минатата година имав 3 јаки реакции на алергија. И првата ми беше на сончогледови семки, сирови. И мислам дека и наредните бе од тоа, бидејќи во лебот и во гевре, кој што го јаде, сигурно е имало семки, што не сум ја запазила. Реакциите беа многу бурни. Прво се јавеше сврбеж на рацете. Малку време, потоа веднаш повраќање, пролив и комат, тотална слабост се осветува во болница на инфузија. И така правев некои анализи, во тие што има тие пакети или како ги викаат што панели што се прават на англиски тестови, немаше ни еден сончогледово семе, имаше тие јаткасти плодови и други плодови, како се тие. Само кажете го прашањето, господјо, бидејќи ме интересира. Сакам уште нешто, последниот пат јадов алва. Во алвата нигде не пишуваше дека има сончогледово семе. Ама не знам дали тука има нешто такво, ме интересира. На кожна клиника ми рекла дека можам да однесам конкретни состави. Мене ме интересира, може ли да се направи нешто што јас сега имам некоја алергија, не знам дали сум алергична. Јас нова што се сомневам и што знам, ке однесам. Добро, благодарам за вашето прашање. Да, уште да се навратам за астмата, за потешкутите во дишењето. Значи, кај астмата, која што спаѓа во групата на респираторни алергии, може да се подели во повеќе категории во зависност од кој е причинителот. Значи, доколку станува збор за алергиска астма, значи, треба да се најде причинителот. Дали е тоа прашина, дали тоа се влакна, пердуви, полен. Значи, се тоа може да предизвика такви астматични напади. Може да и да не биде од алергиска природа, може да биде од нели рековме од парфеми, од одредени хемикали. Да, а господјава што спомна сигурно сусамот како сусамот алерген, е исто дали може јак да биде? Алерген, значи да. Семето од сусам, семето од дафион, семето од анасон, од кориандер спаѓаат во она високо ризична група на материи кои што може да бидат алергични, а бидејќи господјата спомна дека јадела алва, алвата е оној традиционален рецепт кој што се прави од сусам, така да јас би препорачала да направи тест, значи алерголошки тест на сусам, односно на семките од сусам, и доколку се утврди дека причината, односно јак алерген е сусамот, тогаш ќе треба да го исклучи од исхраната. Ова беше се што денес имавме време да споменеме. За се останато, јас ги упатувам гледачите на вашиот телефонски број 321717, а вас ви посакувам се најдобро за две седмици. Повторно ве чекаме во Фактор Здравје. Ви благодарам на гостувањето и секако се она што не успеав нели денеска на Фактор Здравје емисијата да го кажам, слободно може да ме побарат веќе од утре, од 7 часот на познатиот телефонски број 02-3217-177 и сите оние кои што не можеа да постават било какво прашање да може да се консултираат. Благодарам уште еднаш, а vitalia.com.mk е директната страница на глобалната мрежа каде понатаму можете да комуницирате со тимот на Виталија. Овде ви се заблагодарувам и ви порачувам дека утре повторно ве чекаме во исто, на исто место и во исто време. Пријатно.